Петок, 30 мај, кратки вести во 12 часот. На 12 јуни Синодот на Македонската православна црква Охридска архиепископија ќе го избира новиот владика на Дебарско-Кичевската епархија, откако остана празен нејзиниот трон по упокојувањето на владиката Тимотеј во ноември минатата година. Во црковните кулоари периодов наназад се споменуваа повеќе имиња, меѓу нив и архимандритот Нектариј, актуелен игумен на манастирот Свети Наум Охридски, епископ Атаниски Партениј, митрополитот Струмички Наум, митрополитот Брегалнички Иларион, викарниот епископ Никола. Како најсериозен наследник на Тимотеј се споменува името на новиот монах Георги, кој стана иеромонах, а неофицијално тој ќе биде предлог на архиепископот господин Стефан. И оваа година Охрид ја започна со негативен природен прираст. Според податоците на Државниот завод за статистика, во првиот квартал се родиле 80, а починале 176 лица, односно се бележи прираст од минус 96. И општина Дебарца бележи негативен прираст, се родиле четири, а починале 14 лица. Во Струга во првиот квартал исто така се бележи негативен прираст, се родиле 111, починале 124 лица. Што се однесува до бројот на склучени бракови во Охрид, судбоносното да го кажале 31 двојка, а имало 16 разводи. Во Струга се склучиле 69 бракови, а евидентирани се шест разводи. Во Дебарца е регистриран еден склучен брак и нема разводи. Во предвидениот рок завршува рехабилитацијата на магистралниот пат Охрид Свети Наум во должина од 24,3 километри, информираат од Јавното претпријатие за државни патишта. Во завршна фаза е поставувањето на вертикална сигнализација, односно сообраќајните знаци, како и означувањето на хоризонталната сигнализација, тоест боење со патарска боја. Привршува и поставувањето на еластичната одбојна ограда. Потенцираат дека со рехабилитацијата на оваа главна туристичка сообраќајна делница се подигнува безбедноста во сообраќајот и се обезбедува квалитетна патна врска од Охрид до манастирскиот комплекс Свети Наум. Времето денес променливо облачно со сончеви периоди, дува умерен до засилен северен ветер. Максималната температура во Охрид до 20 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.